Вака предложение в закон за матична евиденција со кој само со изјава на нотар ке може да се смени полот може да предизвика злоупотреби, укажува адвокатот Јана Кимитровски. Тој посочува дека проблеми може да се јават во судството, особено во делот на издржувањето на казна затвор. Одредбата како што е формулирана дека ќе може пол да се менува само со изјава на нотар ке доведе до повеќе кратни практични проблеми во судството, во спортот и во други области. Ова ќе биде плодна почва ако помине вака што е за злоупотреба. Јас ви тврдам, мене да ме стават во затвор, јас ќе отидам ќе си потпишам изјава дека се чувствувам како жена и ќе идам ќе го издржувам во женскиот затвор каде што е почисто, полесно и има многу жени, а вие сте маж. Митровски порачува дека законот треба да претрпи одредени измени, односно барањето за промена на полот да треба да биде доставено една година предходно. Треба да се преформулира таа одредба и дека треба да има временски рок, например, ако во најмалку година дена предходно да депонирал таква изјава за нотар, тогаш да може да се смета дека му е сменет повод, во спротивно ќе доведе до многу практични проблеми. Иако во предложените измени на законот се наведува, лицето сепак треба да изјави дека промената на полот не ја прави поради некакво кривично дело. Но нејасно е како ќе се докаже тоа, доколку тој во меѓувреме целосно го смени својот идентитет и преку промена на матичниот број. Дискутабилно е да видиме и околу промена на матичниот број, бидејќи истиот се разликува од машки до женски, а во постапка на утврдување идентитет пред судот е важен. Во тој случај треба и ЗКП да претрпи измени за да би се прилагодил новој закон, односно да може да го менува обвинителот доколку тоа се случи во сред постапка, да може и обвинителот да го менува. Тоа е решливо, меѓутоа во другиот дел на постапките само со изјава на нотар ќе создаде многу практични проблеми. Измените на законот за матична евиденција кој меѓу другото предвидува лице да може да го смени својот пол само со изјава на нотар, утре ќе се најде пред пратениците на Комисијата за политички систем.